Ловечкото друштво Бел камен од Виница деновиве интензивно се подготвува за традиционалната ловечка вечер, која на едно место ги собира ловците членови на друштвото заради ловџиски муабети, забава и годишен пресек на стопанисувањето со ловиштето и целокупната ловна сезона. Покрај специјалното ловечко мени со дивеч, ловците ги очекува и возбудлива лотарија на која премиите се ловечки пушки и друга опрема, како и голем број други награди. 13 декември, тоа е петок, организираме традиционална ловечка вечер на Ловното здружение Бел камен. Ова е девета ловечка вечер по ред или 40-та заедно со старото ловечко здружение. Традиционално се одржува ловечка вечер во Мотел Слив, Хотел Слив, Виница. Традиционално ја одржуваме лотарија со богати награди. Лотаријата ќе биде обавена на вечерта. Во наградите, знаете, доделуваме три ловџиски пушки. Оваа година можеби ќе бидат и две диви прасиња, така да лотаријата секој пат богата. На овогодишната ловечка вечер ќе присуствува и градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров, а гостите во ресторанската сала на хотелот Слив ќе ги забавуваат групата Амајлија и вокалната солистка Даниела Темелковска. Инаку Ловното друштво Бел камен брои 250 членови кои ловат на полските и планинските терени со кои стопанисува друштвото, а кои располагаат со разновиден дивеч.